1200 домакинства во Струмица изминатите 3 месеци се обидуваат да го селектираат пластичниот отпад од останатото ѓубре во домакинствата. Комуналното предпријатие Комуналец подели соодветни садови на дел од струмичките домакинства и смета дека селекцијата дава почетни резултати. Овој дел може да ги пофали струмичани, поготово овој дел каде што беа поделени кантите за селекција на отпад на околу 1200 домакинства. За во овој краток временски период од кога се почна да се собира пластика, ова е некаде околу 3 месеци. Значи имаме вкупно собрано околу 4500 килограми пластичен отпад, 5 пластика и околу 1300 килограми лиминки. Што значи дека навиката за селекција почнува полека да влегува во самите домакинства. И се надевам дека и кога ќе биде кога покриеме целиот простор на градот Струмица, дека ќе има уште поголема количина. Во регионот селекција на пластичен отпад има и во Валандово и Гевгелија. Сепак станува збор за пионерски обиди да се намали неселектираното ѓубре во депониите. Покрај градовите во југоисточниот регион и руралните општини прават обиди за селекција на отпадот. Така во општините Босилово и Новосело се поставија специјални контејнери каде што треба да се одложува пластичниот отпад и лименките. Струмица има посебни контејнери и за фрлање електронски отпад, но за него нема многу дисциплина кај граѓаните. Покрај садовите што беа под 1200 што на домакинство што беа поделени за селекција на 5 пластики и лименки, во градот Струмица има поставени 12 контејнери за електронски отпад. Значи ги повикувам граѓаните да ваквиот тип на отпад. Зборуваме за електронскиот отпад, го одлагаат во овие контейнери, бидејќи истиот таков отпад, кога заврши во кантите за отпад, за комунален отпад, ни прават огромен проблем. И еколошките организации предупредуваат за опасноста од неселектирање на е-отпадот, особено затоа што депониите стануваат токсични подрачја, на кои истекуваат опасни субстанции и жива, кои лесно можат да предизвикаат и пожар.